Ева на Хоум ги заврши пресметките за новата цена на струјата. Оттаму за Канал 5 потврдуваат дека нивниот предлог е повисока цена за околу 6%. Во пресметките влегуваат сите параметри, вклучително и новата повисока цена за мегават час од 65 евра, по која државни електрани следната 2026 година ќе ја продаваат струјата на универзалниот снабдувач. Дополнително во пресметките е влезена и одлуката на Регулаторната комисија за енергетика за пренос и дистрибуција. Оваа одлука регулаторот ја донесе пред околу една недела, а со неа од 1 јануари следната година се намалуваат мрежните трошоци во сметките за струја. Односно, преносот на електрична енергија ќе се намали за 2,67%, цената на операторот за 3,4% и цената за дистрибуција за 3,64%. Но овие трошоци, како што беше посочено при носењето на одлуката, во крајната цена влијаат помеѓу 1 и 1,2%. Од регулаторна велат пресметките стигнале до нив, деновиве ќе бидат разгледани, пошто ќе се соопшти конечната одлука. А новата цена на струјата ќе важи од 1 јануари. Во однос на евтината дневна тарифа, таа за сега останува од 13 до 15 часот, бидејќи, како што посочија регулаторите, доколку се зголеми во текот на денот, анализите покажале дека ќе треба да се намали во вечерните часови, кога цените се далеку повисоки.